Општините тонат во долгови и се во заложништво на ВМРО-ДПМНЕ, објавија денес од СДСМ. Градоначалниците на ВМРО-ДПМНЕ во најголем дел од општините кои ги раководат работат неодговорно, нефункционално, ги партизираат општините, ги покачуваат цените на услугите, ги задолжуваат граѓаните и општините ги ставаат во заложништво. Паралелно, во речиси сите општини каде раководи ВМРО-ДПМНЕ, зголемени се комуналните услуги, велат од СДСМ. Овој месец општина Гевгелија, а од претходно и општините Прилеп, Охрид, Битола, Штип и Радовиш, драстично ги зголемија цените на комуналните услуги, со што дополнително удираат врз стандардот на граѓаните. Прекинати проекти, партизација и задолжување на општините и удар врз џепот на граѓаните. Тоа е сработеното на градоначалниците на ВМРО-ДПМНЕ во првата година од нивниот мандат. На овие наводи реагираа од јавното претпријатие Исар Штип. Социјалдемократскиот сојуз остави финансиски хаос во јавното претпријатие Исар, но и одлука за покачување на водата која, доколку не ја изгубеа локалната власт, сигурно ќе беше применета. Земај без да мисли како ќе вратиш беше практика на СДС.